Виница го намалува буџетот, се кратат 11,5 милиони денари во основниот буџет. Истиот наместо првично проектираните 107 милиони денари, сега ќе изнесува 96 милиони, додека вкупниот буџет ќе изнесува 286 милиони. Најголемо намалување имаме во делот на плати. Меѓутоа, мораме да спомнеме дека намалување имаме бидејќи дел од проектите кои што очекувавме трансфери од Владата на Република Македонија, дел од проектите кои што се моментално реализираат не се готови, па така овие средства некаде околу 3,5 милиони денари очекуваме дека ќе бидат префрлени за следната година. Во меѓувреме, за само една година, Виница успеа да врати 15 милиони од долговите. Вкупниот долг на општина Виница изнесуваше 96,7 милиони денари. Еве, на денешниот состанок на Советот на општина Виница, заклучно со третиот квартал до 30 октомври, до 30 септември, значи буџетот на општина Виница или долгот колку што изнесуваше е намален за 15 милиони денари, или сега долгот на општина Виница, основниот долг по сите ставки заедно со кредитите кои што ги има земено претходниот градоначалник и претходната локална власт, изнесува 81,5 милион денари. Дополнително, Виница се надева дека со ребалансот на буџетот од државата ќе добие најмалку 3,5 милиони денари за враќање на дел од долговите. Во моментов, најголем утужен долг општината има кон градежното претпријатие Пелагонија од 5,7 милиони за изградба на плоштадот Ангел Винички, а 1,3 милиони е долгот кон Елем. Доколку општината ги добие парите од државата, истите ќе бидат искористени за покривање на дел од овие долгови.